Се е подготвено за утрешниот рели крос надпревар на теренски возила што ќе се одржи во Делчево. Организаторите Општина Делчево и автомото клубот Джип Рели вчера и денес напорно работеа на подготовката на теренската патека, која се наоѓа на минатогодишната локација покрај кејот на Брегалница на местото предвидено за изградба на новиот градски пазар. Сега превршаваме со сите работи. Така да трката можеше сега да почне утре, така да све е спремно, све е према планот и се надевам дека утре ќе ни се погоди времето како денеска за да може да направиме една добра трка. Овде од секогаш си имаме највише публика, тоа се покажи минатата година. Па верувам дека оваа година ќе дојде. Се им направивме едно посебно место за публиката да биде блиско до стазата, обезбедивме и така. Во тој смисла. На 34-тиот интернационален рели крос надпревар пријавени се 20 научесници и покрај меѓународниот тим на надпреварувачи од Србија, Албанија, Грција, Бугарија и Македонија. Најавено е дека учество ќе земат и 4 надпреварувачи од Делчево. За прв пат оваа година во релито ќе учествуваат и 3 жени, меѓу кои и една делчевчанка. Дали има нови учесници или тие што? Нема, тие се што обично, има еден или 20 нови, меѓутоа преќе тие се што и да секоја година. Да ви кажам една интересна работа, не го откривам името, ќе вози една делчевчанка со Honda CRV во склопот на три посади што ќе возат женски посади, оваа година обоведовме и награда и за жените. Терминот на стартот на утрешното рели е 12 часот. Организаторите ги покануваат сите граѓани љубители на моторните спортови да земат учество како посетители во ова несекојдневно надпреварување.